На ти, дедо, главната, дај ми момата, да. Со овие зборови младите од делчевската населба Велко Влаховиќ, во знак на традицијата, како што некогаш се правело во Пијанечко, го запалија неколку метри високиот куп смрека, кој токму за празникот Прочка го подготвија заедно со своите дедовци. Околу 10 деца со помош на дедовците. Така, и што се случува вечер, да ни раскажеш? Па, во 7:30 ќе ја запалиме. За да биде успешен оганот, потребно е смриката да се приготви убаво, да се донесе повеќе. За повозрасните жители на Милково брдо, традицијата датира од турско, а палењето на смреката според нив се прави за здравје. Ние тука со внуците да им помогнеме малку да направиме да продолжи таа традиција. Колку трактори имате смрик? Па едно четири-пет трактори смрика и околу 170 гуми. На внуците да им кажеме од нашите татковци, дедовци, прадедовци. Таа е стара традиција со векови, што за време Турците се палело смрека. Тоа се носи за здравје, кога догори купот смрека, се прерипнува. За здравје. Машките деца, внучињата вика: „На ти, дедо, главната, да ми дадеш момата.“ А женските вика: „На ти, дедо, клопчето, да ми дадеш момчето.“ За подостојно одбележување на годинешната Прочка, како што е редот, домаќинките замесија баница, а присутните наздравија со чашка греана ракија. Иначе имаме донација од село Русиново, 200 јајца. Да, значи има тука час топла ракија, ладна ракија, јајца варени по стара традиција, баница, еве на Ѓорѓиевски Станко, неговата сна има расукано баница, повеќе тепсии, ќе има донација, има тука луѓе повеќе. Само малце времето не е наклонено, но така е природата, против неа не се може. Смреков оган во Делчевско се палеше уште на неколку локации, а со зборовите „Прости ми, нека ти е простено“, за Прочка во текот на целата недела младите бараа прошка од постарите. Инаку со завршувањето на денешниот празник започнуваат и велигденските пости кои траат 40 дена.